return to LeBron. Да имам толку многу рими што стварно не е нормално. Па еме пак, подам љубов со микрофонот. Правам 300 чуда, со мудата за возбуда. Па светам како драм, зашто стално MC-ам. Да, јас го сакам рапот, тој ме сака мене. Да беше рапот ческо, со рапот ќе се оженев. Dobro večer, poštovani gledaoci. Nalazimo se u trening centru košarkaškog tima Feniksa. Morав ова да го кажам да ми пројде меракот. Здраво дечки, добре дојавте назад во Слободни фрлања со Никлеман. 7 епизода, Джеймс Харден во Бруклин, Лейкерси газат, а ние продолжуваме така како што почнавме. Во Слободни улета копасна Вейдо Джеймс и прва петорка не е играла, ма е секси. Тика така стил во трапот јако Барса. Филип Самарджије, Филип попознат ко Марса. Добро вечер, добро. Ти си ги дезинфицираш рацете? Poštovanje, Добра вечер. So flex on, moonwalk, sex on Jackson, airlight, Секси Марса во Слободни фрлања. Како се осеќаш, брату? Супер се осеќам. Ти кажам, фала ти многу што ме повика денеска. Ти како се осеќаш? Многу се... Примети? Да, што ти ова? Примети, ја? Словенски инструкција бијање. Така. Тој ефекат пробав да го доловам. Марса не ме испоштува малце за бркот. Не, јас не сакав да им делувам чудно на гледачите на Слободни фрлања. Доволно еден инструктор. Брату, вака на гледачите едно нешто многу јако што вака го мислам за тебе од секако кога те знаат малце пред да станеш секси Марса, да те знаеш. Ги текнуе на журки, од Славија, такви журки јаки. Ти беше караоке кинг. Троубек. Ова е троубек. Значи секад ги имаше тие. Сега иде од Силви Бентова. Па каже, па Саче, па ова, па нашите, па малку македонско, па ова. Нормално, да се развеселиме. Сегуваш сум за... Така и ради тоа знаев дека ќе станеш шоумен. Брату? Добро, и ти тебе не ти е толку лошо? Емисија, која Не ме сезона сме? бидуваше. Прва сезона сме? Да, идеме до сезона сме. колку до вака 12, До 15. 100, идеме до може. Така е. Ќе шутираме? Кеш нати грам, многу работам, немам време да планирам. Прво прашање за Марса. Што има ново у трапот? Снимали нешто, се работили? Има. Колку и да е даунсайдот од короната, доброто е што има можност за креативно да се изразат доста луѓе, така да и јас се како и доста други спремам проекти. Кажи ми како дојде до надимакот секси Марса? Секси Марса си од секогаш, Марса си од четврто оделение некаде уште, а секси ми беше надимагот на факултет. Гледам ринега на 10 конкуренти. Така, со повреда, со се, не, резултати. Кажи ми, брату, го поддржуваш ли планот на владата за легализување? Подржувам идејата на владата за легализување, ама планот дали ќе се оствари? Мои су стихови епиграми, ваши су стихови преписани. Знамо да нисам јашинигами, ал за чета. Пошто преска ми кажа да не те прашувам за брак, кажи ми вака за сериозна веза дали си спремен, пошто корона е, обожавателките нема каде да те бркаат. Ајде нешто кажи. Па, што знам искрено, заљубен човек сум си, јас си почитувам. Љубовта е, негуете се љубовта, сакајте си ги блиските, поминувајте време заедно, пошто не се знае. Брату, ја на времето Торус играв ти у Пантери и Ривалство, јако беше тоа? Ти текна ли вака некоја ептен луда прича совлекувална или од тие дене па? Тие денови секогаш беа откачени искрено, не знам, вака прво на ум што ми доаѓа е официјално такмица игравме во Елзете салата, ја не сум дански. Кај што се тресеше, пошто нормално. И покрај тоа што се тресавме тогаш, не ни упалија ни светло на официјална лига утакмица. И игравме 3/4 под блицови. Македонскиот спорт. Кажи ми, кој ти беше омилен играч кога идеше вака у напад со топката? Кој си замислуваш дека си? Буквално е таква напад со топката. Не знам, како идол, фаворит вака од времето, може да клише ќе звучи, ама Копстерот е мојот човек. Копстерот од секогаш бил мој човек. 80 поени нова утакмица.
Кој би го кажи ми други тројца на баскетбол Маунт Рашмор, кој ти се? Баскетбол Маунт Рашмор, Пол Пирс би кажа, дефинитивно. Поштен Пирс, реален, таа екипа. Гарнет, но човек Гарнет. Програма се спрема руче како утар, мачка како маст, свинска, ја лижам, ликер си кускара, плинска, по. Кажи ми кажа за баскета, за хип-хоп слеш трап, вака боговите, кои се? Маунт Рашмор за хип-хоп? Тешко прашање. Ти одвојам некој вака искрено не знам, меѓутоа имам некои класици добро се да не биде еве Тупак, Биги, ама би кажал Bone Thugs and Harmony, Flow 30 години пред своето време. Така, сакам не ми е поентата да си најдобриот, туку соодветно својата енергија да ми испрезентираш, тоа ми е важно. Така и јас започнав да се бавам соло. Марсе 8-4 до сега, деветото прашање. Трап да факап екипа, што се дешава, дали се планира утре? Таа екипа нешто ново, многу беа јаки журките, за жал еве па истиот муабет. Па да, постоиме како екипа. Последниот наш проект требаше да биде Трап Славија 3, која што беше баш кога се случи жариштето на корона и 3 дена пред настанот беа забранети сите настани кај нас во државата. А веќе го имавме организирано. Меѓутоа ќе дојде наскоро, само што ќе помине селва, ќе се реорганизира, ќе се вратиме назад, нема да престанеме. Тоа е, само мора да паузираме сега како и сите. Ама ќе биде окей. Добро, 10-то прашање, кажи да им најавиме на гледачите конкретно датумче новиот проект со Петар, кога излага, шо како? Конкретен датум нема уште, меѓутоа ќе биде негде февруари, март на почетокот најдоцна. Спремам 7 траки, ќе има некој интересно гостување, Поперс 69 ако сте слушнали за нив, Нако, нашиот пријател. Супер, најдоброто би кажал до сега од Секси Марса доаѓа, така да. Срамота ќе беше да промашев. Срамота ќе беше. Ајде, излага јако, брато. Алекси Мики, Марсо. Излагам јако, повага Дарко, брато. Некој Алекси прашање Мики, јас сам Мики, ама не Марсо. сменија улогите. Излага цел. Кажи ми што те наведе искрено на оваа емисија, овој концепт, можеби конекција со музика или со било кој соодветно на кој ти е гостин? Така убаво го кажа ова дека е спој на спортот и музиката, со која порано се бавев. Ми текна спонтано на туширање. Почнав да сум фриленсер откако прекинав со работата што ја работев и се туширам и си викам чекај бе, ја судам кошарка, тренирав порано баскет. Рапер бев на времето, вака неам срам пред камера и вака сам жак и викам слободни фрлања. Првото. Не, второ прашање, Никлеман кошаркарски судија го промаши своето прво слободно фрлање, дали ти е срам Никлеман? Одиме, имаш ли подобар резултат сега? Да, нормално. Знам дека се занимаваше долго време и со хип-хоп, со рап, дека рецитираше, дека снимаше видеа, знам како оди тој процес, дека е болен често. Меѓутоа, што суштински ти те наведе на тоа да престанеш да снимаш? Па, може би условите, затоа што последен обид ми беше некој дан од 2014, снимавме еден, да речам, за мои услови, тогаш високо буџетен спот. Да кинам, да рипам, како се излива енергија да видам. Ајде со мене во диско. Не рок на песната, може би у денешни услови би била болje пласирана. Сви смо зајди од пиење, не идеме на спиење. Се точи виски, хладно джиби, со редни си пичи, тоа се причи. Опасни, београдски, живе го животот со мерак, живеј го нашки. Битов е на место, сестра, лесно движи беб. Ладничко ли ти е денеска? Ладничко е денеска. Ама заград ми делуваш. Ајде да делуваш. Ладничко ми е, бога ми, јас се соблеков. Заборави на се, вечерва, играме, идеме, вие кај што. Што го расположува Никлеман? Ти кажам, пред некој ден си ја чув Тоше, она морска звезда дали, туз дали со заобразци краси, кога има ке ти спомена. И доста се расположи, така да знам македонско нешто да се пуштам за расположение, знам и некој хип-хоп. Со мене во диско. Спушти се.
Си играл утакмици за лига кошарка? Ше игравме до 16, освоивме титула со Вардар М16, бев шампион, имам златна медаља. Disco, disco, пушти се долети ниско, ниско, грба, баса, покажи ми да видам газ, ајде со мене во диско. Се вртеше и пуда се не види. Драго ми беше. Марса ме победи 5-4, сега ќе шутира тројка, како што знаете од претходната епизода. Спонзори на нашиот 3-point shot се Delta Car Wash, најопремената и најновата перална во градот, се наоѓа во Маџарис против Ершпет складиштата. Посетете ја таму и да си ги исперете колите, пошто не се вози со прљавка. Сте жени, болje смени, крени сечи вени, не сте предизвика, мајко горе 100 степени. Овај донеси, денови полесни со себе понеси, прогрес. Значи, првиот обид, ако Марса погоди, вреди 1500 денари, ако погоди од втора, вреди 1000 дарка, ако погоди од трета, 500 денари. Идеме да видиме. Шо ми чекате, не били настани, не били застани, дебили гиднете премали, побрзо требали, ритам одбегали, лане со сегали, педери, лигави скиво. Ова е трка, ние сме прва стил, живот пак и никој пак во мракот, пак во саркофаг и сами пак со рани, пак динамика. Дечки, тоа беше тоа секси Марса во слободни фрлања со Никлеман ме победи 5-4, заедно собравме 1800 денари од слободните, 1500 денари од тројката, тоа се 3300 денари што ќе ги донираме во хуманитарни цели како и во останатите епизоди. Ја ти грана мацу лошо газ. Падна магла, нагла стала страво, стапна лапти, ствара крв, коларна мраст. Да не го пратиме Марса праземна кај дома, мистер Хент. Здрава храна Моринга, нашите пријатели се наоѓаат во аеродром Карши поликлиника на Сандански, црквата Свети Илија, да ги посетите, имаат многу убави работи. Поволе Марса. Ти благодарам, брат, кога ми дојдеш на гости, и ти звонам да ви ти санчиња, да си грицнеме. Слободни фрлања мајчка, како и на сите гости стои на него од печатница Silk Print. Повеле. Thank you најмногу. И сладкара Апетит, најдобрата сладкара во населба Лисиче, нашите драги пријатели. Тука, братот, да видиш што ти спремиле. Здраво. Да, ова баланс да имаш меѓу апетисаните и благото. Фала ти повели. најмногу, thank you што ме покани да учествувам. Се надевам дека ќе ме поканиш пак во 10-та сезона. О, дај Боже, Се надеваме. дај Боже. Ништо, дечки, тоа е тоа. Ставете лайк, ставете subscribe, гледате Слободни фрлања со Никлемани и бидете здравичи. Гледате Слободни фрлања со Никлемани. Пак динамика, никак по градот, пак ти брани, карти стани, кад по навикат.